Вчера градот под Тисорот беше домаќин на второто издание од меѓународниот турнир во пеливанство Трофеј Штип, на кој учество зема околу 70 натпреварувачи. На второто издание на Трофеј Штип, покрај домашни натпреварувачи од Македонија, настапи и натпреварувачи од Турција, Молдавија, Србија, Бугарија и Косово. Според пласманот во пета рака најдобро беше Суат Лимани, во четврта рака победник беше Музафер Назим од Турција, во трета рака победник беше Арсин Бекири, а пак во втора рака најдобро беше штипјанецот Дејан Митров, а во прва рака победник беше Реџеп Хајдари. Од Штип медали освоија Сашко Арсов и Стефан Стојков бронза, а Стојанче Стојков освои сребро. Филип Тодоров и Тоше Георгиев забележаа добар настап, но во силна конкуренција останаа без медал. Од пионерите победа забележа Марко Јорданов. И годинава имаше голем интерес за Трофеј Штип, а притоа овој меѓународен турнир е одлична можност за промоција на овој спорт, зашто веќе се буди голем интерес кај младите за пеливанството, но и кај самата публика која сака да следи вакви спортски настани.